Штип по втор пат ќе биде домаќин на Модни денови. Настанот ќе се реализира овој викенд, односно во петок и сабота. Општина Штип е организаторот на манифестацијата и има за цел помалите брендови да бидат видливи од поголемите фирми. Со тоа да имаат и пласман во државата и странство. Овој викенд, во петок и сабота, или поточно на 10 и 11 октомври, ќе се одржи втор пат во континуитет Штип Fashion Days. Овој настан е во целосна организација на Општина Штип и на истиот ќе се претстават академската заедница, помалите брендови и, се разбира, поголеми текстилни компании. Овој настан е со цел да се вмрежи овој сектор, односно помладите да бидат видливи за поголемите компании, а поголемите компании да добијат поголем пласман не само во државата и надвор од неа. Настанот е предвидено да започне и двата дена во 19 часот, а ќе се одржи во објект кој што се наоѓа во непосредна близина на царинскиот терминал во Штип. Секој кој сака може да дојде и да ужива во модните ревии, односно организаторите велат дека Модните денови се од отворен карактер и викендов Штип ќе биде местото каде што ќе се видат модните креации на талентираните дизајнери, но и на македонските компании. На настанот ќе имаме модни ревии од 10 брендови, или поточно три универзитети ќе учествуваат, односно студентите ќе ги претстават своите колекции, меѓутоа и уште четири помали брендови и три поголеми компании. Значи, десетина ревии ќе се случат на самиот настан и таму ќе бидат презентирани дизајните од нивните колекции есен-зима 2025-26 година. Во Модни денови во Штип вклучени се инфлуенсери со цел манифестацијата да добие поголема видливост.